Добро вечери, добре дојдовте во новото издание на емисијата 360 степени. Вечерва имаме несекојдневна соговорничка, Гордана Јанкуловска. Пред неколку дена се навршија 3 години од издржувањето на 4-годишната затворска казна која Јанкуловска ја доби за набавката на Мерцедесот, предмет познат во јавноста по кодното име Тенк. Од пред неколку месеци таа доби можност за користење викенди и други законски дозволени отсуства, па за време на последното го снимивме интервјуто што ќе го видите помалку. Јанкуловска беше блиска соработничка на Никола Груевски и ја извршуваше функцијата министер за внатрешни работи, речиси 9 години во неговите влади, од август 2006-та до мај 2015-та. Од функционерите во тоа време до скоро беше единствената што заврши во затвор и покрај мноштвото предмети на некогашното СЈО, ако го исклучиме случајот на Сашо Мијалков, кој одслужува 3-годишна затворска казна во установа од отворен тип во Струга. Да го видиме интервјуто со Јанкуловска, снимено пред неколку дена. Госпоѓо Јанкуловска, благодарам за овој интервју. Го правиме во еден од периодите на дозволено законско домашно одсуство, инаку сте на издржување на 4-годишната затворска казна за случајот Тенк. На 28 септември се навршија 3 години од издржувањето на таа затворска казна. Како ви поминува времето? 3 години не е малку период. Па не е малку, воопшто не е малку. Меѓутоа, по однос на тоа како поминува времето, без разлика каде се наоѓа човек, најчесто и најмногу зависи лично од него, односно е прашање на организација. Јас настојувам да го зачувам и физичкото и психичкото здравје, што значи се занимавам со одредени фитнес вежби и се друго што е потребно човек во едни такви субстандардни услови да остане во една колку толку добра кондиција во физичка смисла на зборот. Меѓутоа, со оглед на тоа што таквата изолација значи целосна одсеченост од надворешниот свет, слободно така можам да кажам, во овие години прочитав многу книги што некако никогаш предходно не наоѓа време да ги прочитам. Настојувам да читам стручна литература за да не ја изгубам интелектуалната кондиција. Колку што ми дозволуваат можностите преку телевизијата, настојувам да ги следам настаните во Македонија, па и дневната политика, колку што е тоа можно. Сепак има телевизија. Да, има телевизија, тоа е дозволено. Така што прашање на организација е кој сака да гледа спорт, кој вести, кој да, филмови. Условите во затворите се често тема, прилично лоши се. Како е во делот во кој што сте вие сместени? Видете, кога зборуваме за условите во затворите, може би вистинскиот израз е катастрофални. Тие се навистина под секое достоинствено ниво каде што човечко суштество би требало да престојува и да го минува времето, без оглед на тоа кој за што е осуден и колкава казна треба да издржи. Како резултат на неодамнешната посета на министерот за правда во најголемиот затвор Идризово, каде што сум и јас сместена, јавност имаше можност да види како изгледаат условите. И бидејќи ме прашавте директно какви се каде што сум јас, јас ќе ви кажам дека дел од тие слики беа точно во крилото каде што сум јас сместена, односно влагата на зидовите, лошите услови, тие се подеднакво лоши за сите, иако може би во одредени делови од затворот има посебно кај машките осуденици делови што се и може би малку попристојни, но генерално условите од она што јас можев досега во изминативе 3 години да го видам се навистина лоши. Имате телевизија, а телефон или интернет? Тоа е забрането. Тоа е забрането. А имате начин како да разговарате сепак со близките? Начинот за комуникација со семејството е обезбеден на легален начин преку телефонски разговори кои се одвиваат преку телефонска говорница. Тоа е еден прилично заборавен метод во надворешниот свет, меѓутоа и тоа е, еве да речем, можност да се чуете во текот на денот со семејството или со некој со кој имате потреба. И во текот на денот имаме право на телефон обезбеден од затворската управа да не побараат од дома во некој краток период, 5 до 10 минути да поразговараме. Може би е чудно прашањето, тие разговори ги следа? Не би знаела да ви кажам.
Инако не би требало. Па, знаете, тие може би подопределени услови се разговори кои може да бидат предмет на анализа на затворската управа, бидејќи сепак се работи за лица лишени од слобода и практично секој контакт со надворешниот свет од установата према надвор, додека лицето е на издржување на казната, може да биде предмет на анализа и проверка. Контактирате, така што сигурно има некаков метод, но мене не ми е познат. Контактирате со други затворенички? Па видете, ние сме таму сместени во еден простор кој е релативно мал. Со сите имам пристојна комуникација, тие што се во делот каде што сум јас сместена на дневна основа за прашања од нашиот затворски живот разговараме и тоа е комуникацијата. Дел од јавноста веројатно слушнала преку дел од настапите на вашиот сопруг дека непосредна соседка ви е Катица Јанева, што е некаква иронија, како да кажам, на животот. Контактирате со Катица Јанева? Па видете, ни јас ни таа не сме одбрале каде ќе не сместат, не сместиле таму каде што процениле во управата дека е соодветно за издржување на казната. Како што реков, имаме пристојна комуникација како и со сите други на теми и прашања поврзани со нашето секојдневие. Што најмногу ви недостига во затворот? Јасно, семејството. Како ја доживувате дистанцата од синот? Па видете, во цела ова ситуација тоа е најтешкиот дел. И тоа не само за мене, затоа што нели како возрасен човек секогаш се трудите да ја разберете ситуацијата и да најдете некое образложение, дури кога такво не постои. Меѓутоа, целава... Петар има целава, 5 години? Да, неодамна наполни 5 години и целава ситуација навистина е тешко да му се објасни на него. Практично тој остана сам, без мајка, само со татко, на 2 години и 3 месеци. И јас неодамна пред неполни 2 месеци за прв пат имав можност да излезам и тоа е навистина тешко. И сите прашања кои ги поставува се многу логични и дури зачудува зрелоста на едно толку мало дете. А кога има можност семејството да доаѓа да ве посетува, тој доаѓаше во затвор? Да, доаѓаше редовно. Мојот сопруг се погрижи таа комуникација толку колку што е возможно во рамки на нели оние ограничувања кои ги дава законот, да одржуваме каква таква комуникација, ако воопшто тоа може и да се нарече комуникација, бидејќи знаете таму посетата трае 60 минути и 2 до 3 пати во месецот по 60 минути се максимум 3 часа месечно, што е навистина повеќе од малку време за да се помине со толку мало дете. Меѓутоа, во изминативе 3 години редовно доаѓа и некако успеавме да не се изгуби таа врска. Да, реков, не сте мал период таму. Дали може да се каже дека затворот има ресоцијализаторска улога, госпоѓо Јанковска? Како го доживувате вие тоа? Па видете, јас мислам дека тој сегмент од страна на во делот на издржувањето на казната на вистина кај нас во Македонија е сегмент на кој треба многу да се работи. Значи не. Па од она јас што го гледам, мислам дека треба да се вложат дополнителни напори во тој сегмент. Додека сте во Идризово се случија повеќе обиди за бегства, дури дели спектакуларни. Сега јас нема да ве прашам за конкретните случаи, бидејќи веројатно и не знаете многу, ама ќе ве прашам има ли корупција во Идризово? Што е вашето искуство? Јас можам да ви кажам дека каков е односот во однос на мене, бидејќи во однос на другите и во однос на тоа што јас лично не сум го видела, не можам да посведочам. Корупцијата ја има, секаде ја има, меѓутоа јас не сум била лично сведок на ситуација каде што од мене се барало или се нудело да се пристапи кон некое коруптивно однесување. Напротив, моето искуство со вработените, со затворската управа е позитивно во смисла на тоа дека тие луѓе што навистина работат во тешки услови, впрочем, јас веќе зборував за условите во затворите и какви што се тие
лоши и недостоинствени за осудените лица се работна атмосфера и за вработените. Сепак најголемиот дел од нив, доминантното мнозинство се професионалци кои живеат од таа работа и навистина им значи добро да ја работат и да имаат коректен однос и со странките кои доаѓаат од надвор и со осудените лица, така што моето искуство на односот на вработените на затворската управа кон мене и кон моето семејство е коректен. Покрај семејството ве поседуваат пријатели? Па да, знаете, ограничени се можностите за посета и навистина треба да се направи добар план за да правилно се искористат тие така наречени еднократни посети. Меѓутоа, тогаш кога имам право да добијам еднократна посета, пријателите ме посетуваат толку колку што е дозволено и толку колку што може. Дали со кого сте во контакт од министерската постава со која што бевте дел од владите на Груевски? Па видете, контакт, тешко е да зборуваме за некаков контакт кога моите контакти со надворешниот свет се целосно елиминирани. Меѓутоа, дел од колегите, тогаш кога имамо прилика, сме се виделе, сме поразговарале. Еве, може да кажам дека во најблизок контакт останав со Миле Јанакиевски, ако сега и кај него условите се сменети и комуникацијата е значително отежната. И тоа е сега на издржување на казна затвор во Идризово. Да, ама таму немате комуникација. Не, никакво. Не, ни можете да имате. Да, тоа е во затворот Скопје. Меѓутоа и да не е во затворот Скопје, комуникацијата помеѓу осудените лица од машки пол и осудените лица од женски пол воопшто не постои. Не постои таква можност. Ние сме сместени во посебни објекти, посебни градежни целини, се тоа така што никогаш не тоа немаме. Од прислушуваните разговори што ги слушавме, бевте близка со Зоран Ставрески. Имате контакти со него? Па не сме контактирале во изминативе години. Ова интервју го правиме во период на отворена војна, да кажам, на поранешниот лидер од времето кога вие сте функционер во партијата и во владата, и актуелниот Мицкоски и Груевски. Фотографија од ваша средба со Мицкоски предизвика многу реакции, дел позитивни, дел негативни. Дали намерно ни случајно се сретнавте со Мицковски во овој период баш? Знаете, јас не можам да одберам со кого кога ќе се сретнам, затоа што можам да се сретнам со било кого само тогаш кога сум на домашно одсуство. Моето домашно одсуство започна точно тој ден кога излезе фотографијата и таа средба и тогаш и се случи, затоа што се немавме видено подолг период и тоа беше една можност да поразговараме. Да бидам искрена, јас без оглед што сум оддалечена од дневнополитичките настани и се она што се случува, мојот интерес не е намален, така што таа средба, освен како средба на стари пријатели на луѓе што се познаваат, беше и добра можност да се информирам за некои работи што мене не ми беа до крај јасни. Дадовте согласност таа фотографија да се објави или еве да го дополнам прашањето, имате чувство дека некој ве злоупотреби? Не, апсолутно некако може да ве злоупотреби некој, па јас со задоволство ја имав таа средба. Да. Не, за објавувањето на фотографијата, не за самата средба. Знаете, јас и средбите, и разговорите, и ставовите, немам никаков проблем да ги кажам јавно, јас стојам за тоа што го кажувам, немам проблем нити да се видам со некого што го почитувам, нити да се видам со некој што сака да се види со мене, така што сум не станала збор за звук. Кој е вашиот став за ова што сега се случува во партијата, овој отворен судир на поранешниот и сегашниот лидер? Знаете, моите информации се крајно лимитирани и во овие неколку кудина додека сум на домашно одсуство и ако се потрудив да се информирам, сепак неблагодарно е да направам една детална анализа, бидејќи ова што сега се случува од она што можам да го прочитам и видам деновиве е резултат на нешто што подолго време во позадина се случувало, меѓутоа не е било познато на јавноста, односно и мене не ми било познато, бидејќи јас сега случувањата ги следам во делот на она генерална јавност. Јавноста ги добива информации кои медиумите сакаат да ги представат. Меѓутоа, јас по однос на вакви состојби,
можам да кажам само едно. Јас бев генерален секретар на ВМРО-ДПМН, може би во најтешкото време. Тоа беше периодот по формирањето на ВМРО Народна и периодот кога ВМРО-ДПМН требаше да се консолидира, да излезе на избори и да покаже колку партијата е цврста од внатре. Во 2005 година ние победивме на локалните избори, а во 2006 година формиравме влада. И мојата порака и тогаш и сега е иста и единствена. Партијата, односно ВМРО-ДПМН, не е еден човек, не е ни еден тим. Партијата е идеја и сите ние се идентификуваме со таа идеја. Единството во партијата е многу значајно и ВМРО-ДПМН има легитимно избрано раководство. И токму тоа раководство кое е легитимно избрано и поддржано на Конгрес преку нели делегатите на Конгресот од мнозинството членови, ја има мојата поддршка. Јас во сите години наназад, кога имамо и други ситуации на одредени недоразбирања кои некои мислеа дека треба да се решаваат со формирање на нови партии и слично, никогаш не сум ги поддржала и нема да поддржам таков тип на действување. Доколку има недоразбирања, тие треба внатре партиски да се решаваат, така што актуелното раководство како легитимно избрано раководство ја има мојата поддршка. Ако имавте шанса, би се сретнале со Груевски? Па јас не знам дали Груевски би имал интерес да се сретнува со мене. Јас немам проблем да се сретнам со никого, меѓутоа мојата последна комуникација со Груевски беше па некаде една недела пред да ја напушти Македонија. Од тогаш до денес не сме имале ама апсолутно никаков контакт и навистина не гледам што би разговарале ако се сретнеме. Тој побегна по правосилната пресуда за истиот предмет за кој што практично вие сте во затвор. Како го доживувате вие неговото бегство? Па јас по однос на неговото бегство може би бев една од првите што јавно и јасно кажа како гледа на тоа, односно веднаш го изразив моето несогласување со таквиот чекор кој тој го направи, иако морам да кажам дека факт е дека и Никола Груевски, сите ние како поранешни членови на раководството на партијата, на владата, се соочивме со една страшна атмосфера на политички прогон во кој практично ние немавме простор да артикулираме никаква правна аргументација пред органите на македонското правосудство. Значи, факт е дека тој беше жртва на политички прогон. Меѓутоа, чекорот што го направи, однапред значеше и промена на динамиката на тој политички прогон во однос на сите останати, така што на него тоа му беше кристално јасно и тој се одлучи на таквиот чекор и тој чекор јасно и тогаш ни сега не го одобрувам. На вашата средба со Мицкоски реагира од Алијанса за албанците и сега ќе се обидам да цитирам еден дел од таму, велат со фотографијата го легализира и рехабилитира политичкиот и институционалниот криминал како политичка жртва. На таа линија Мицкоски доби новинарско прашање дека постојано зборува за тоа дека се бори против криминалот, а се сретнал со осуден криминалец. Како гледате на таа перспектива на средбата? Секој може да даде каква сака квалификација, меѓутоа вистината е дека на огромен дел од јавноста, на огромно мнозинство од граѓаните во Република Македонија, без оглед на нивната политичка определба, им е јасно како резултат на каков судски процес јас сум во затвор и издржувам казна и со право оваа казна ја препознаваат како резултат на еден политички инструиран случај. Така што оваа изјава која ја цитиравте е во контекст на дневната политика, меѓутоа добро е што јавноста веќе има многу појасна слика. На интернет се вратија и реплики и диалози од разговорите во кои се слушаше вашиот глас. За уши, циган по циган ќе ги вадиме, за тоа како за МВР зборувавте, за МВРО, ВМРО. Па пак тефтерчето на Гардана од кое се бирани или суди и обвинители и така натаму. Моето прашање во оваа смисла би било кога од денешна дистанца сега ги наблюдувате тие работи од тоа време,
дали има одредено кајање кај вас за дел од работите што се случувале? Видете, разговорите кои беа пуштани во јавноста беа ставени во дневно политички контекст и практично тоа беа сегменти од комуникација на кои требаше да им се даде одредена содржина или одредена насока во која потоа тогашната опозиција градеше напад кон тогашната влада и градеше собствени позиции по однос на општествено-политичките случувања. Така што мислам дека на сите им е јасно дека ако некого го следите над 700 дена и ако имате над 150.000 SMS пораки и некаде 15.000 уникатни телефонски разговори, многу лесно да извадите делови, вклучително и од приватна комуникација, каде што луѓето по-неформално се обраќаат и да ги ставите во контекст, ама баш каков што сакате, било чиви разговори од толка долг период, оставаат материјал да бидат вметнати во еден контекст. Меѓутоа, директно на вашето прашање, знаете, јас, барем во мојот дел на работата, секогаш настојував да дадам максимум од себе. И навистина не се штедев по однос на тоа колку енергија давам, по однос на тоа дали е потребно да се калкулира заради некој собствен политички интерес по однос на прашањата за кои се зборува или за кои се постапува. Напротив, јас секогаш настојував да извлечам максимум од себе. И во тој дел, навистина, не гледам за што би се каела. Меѓутоа, генерално, погледнато од дистанца на сите случувања во периодот кој тогаш се случувал, може би, иако мене до крај не ми биле тогаш кога се случувале дел од работите сосема јасни, доколку сум се заинтересирала на малку поинаков начин, може би ќе имамо простор да одржам одредена дистанца од определени настани, меѓутоа сега, знаете, тоа е веќе завршена работа. Може ли да не ви бидат јасни? Па да, затоа што кога сте на дневно ниво инволвирани во определени случувања, барем за мојот случај, јас можам да ви кажам дека јас сум била фокусирана и сконцентрирана на она што е примарно тогаш, односно она што е најактуелно прашање во текот на еден ден. Меѓутоа, знаете, освен тие ургентни прашања се случувале и многу други работи кои некако ви избегале од фокусот. Да. Сепак, јас би сакала да потенцирам дека не е исто да сте министер за внатрешни работи со таква динамика на работа и таков тип на проблеми со кои се соочувате на дневно ниво и да сте некој функционер од вториот, третиот ешалон кој има многу по-отворено поле и повеќе мир да ги посматра и анализира работите. Јас не барам оправдување со тоа, можело и поинаку да се организираат работите, меѓутоа сето тоа сега е веќе завршено. И единствено што можам е да гледам напред. Бевте позната по една фраза што често ја повторувате дека се е согласно уставот и законите, ама имаше и работи што беа согласно законот на партијата. И мислам дека со тоа не може да не се согласи. Видете, во Македонија влијанието на партиите, на сите партии, е се уште многу големо. И тоа е факт. Некогаш е повидливо, некогаш е помалку видливо. Меѓутоа, она што се случува денес во јавната администрација, не може да се мери абсолютно со ништо што се случувало во минатото. Денес, може би, медиумите се послободни. Во ваше време, да речеме, имавте ставено рака, речиси, на грото мейнстрим медиуми. Па не знам кој има оставено рака. Јас никогаш не сум одбила интервју од било кој медиум, никогаш не сум се воздржала од одговор на било кое прашање. Немамо пресконференција тематска, како што денес гледам дека има, и немамо исклучување на некои медиуми да не може да присуствуваат на настан, барем во делот на мојот ресор зборувам. Како било во другите ресори, има кој да си одговори, сигурно вие имате можности да прашате, меѓутоа јас навистина од моја перспектива и од моја гледна точка и тогаш настојував пред се да ја испочитувам јавноста, бидејќи нели граѓаните се оние кои нас не бираат и да одговорам на секое прашање без оглед дали одговорите
ќе им се допаднат на оние што ќе ги чујат и без оглед дали прашањата мене ми се допаѓале кога ми ги поставувале. И мислам дека не сум оставила простор во тој дел да имам замерка. Бев активен новинар во тоа време, тешко се доаѓаше до вас. И лично до вас, министерке, во тоа време министерка и до другите министри и функционери. Тоа можам сигурно да ви го кажам. Сега е малку поразлично во тој дел. Сепак институциите се малку потранспарентни. Па, ако е така, сепак вие работите во тој сектор, тоа е добро. Добро е и за опозицијата, добро е и за власта. Да, и очигледно е опозицијата, да, го има своето место во медиумите. Знаете, одговорноста пред медиумите е одговорност пред граѓаните. Така што колку што е поголема транспарентноста, толку е и подобро функционирањето на државната администрација во смисла на тоа да се отвори просторот таму каде што треба да се критикува и се разбира да се даде одобрение ако има добри политики. Го споменавме веќе масовното прислушување. Има дилеми за вас каде се случи тоа? Па не, знаете, мислам на сите им е јасно каде се случи во масовното прислушување. За жал, во тој предмет што се се уште се води пред судовите, јас сум една од обвинетите, иако не сум обвинета за прислушкувањето. Јасно се гледа дека прислушкувањето не се случило во никакви жолти комбиња, туку се случило во Управата за безбедност и контраразузнавање. Меѓутоа, она што останува нејасно и што не знам зошто обвинителството не се потруди да го аргументира и да го докаже, како точно тоа се одвивало? Кој се бил инволвиран? Затоа што од она што досега го имаме како податок, вие медиумите преку следење на судската постапка, граѓаните преку информациите кои вие ги пласирате, ние што сме под директно инволвирани преку доказите кои се понудени во таа судска постапка, одговор на прашањето како точно и кој се бил инволвиран во незаконското прислушкување, јас не можам да видам. Сакате да кажете дека сите вклучени не се меѓу обвинетите? Па, или дека има и... Ако сакате, можам да кажам и дека не гледам дека некои обвинети се вклучени. Така што едноставно би било најкоректно да кажам дека одговор на прашањето кој и зошто го спроведувал нелегалното прислушкување до крај се уште не е даден. И не верувам дека ќе произлезе од судската постапка на начин на кој е поставено. Мислите ли дека е добро за државата генерално тој случај да остане нерасчистен, бидејќи сега по новите измени на Кривичниот законник дел од делот и во тој предмет застаруваат, еден дел не, но ќе застара 2025 година. Дали е добро еден таков случај кој што предизвика таков земјотрес во државата да остане нерасчистен? Па јас очекував дека навистина по однос на тој случај ќе се даде прецизен одговор кој, кога и зошто прислушкувал. И сега не гледам дека добиваме одговор на тие прашања и за државата тоа не е добро. Бидејќи еден таков нерасчистен случај или погрешно позициониран случај, погрешно поставен случај од не знам кои причини, остава простор за понатамошни злоупотреби. И впрочем, ова што сега се случува, што го слушам во дебатите во собранието, дека се уште постојат сомнежи за следење на комуникации во кои собранието, кое е надлежно за надзор, нема увид и се сомнева, е резултат на тоа што до крај не е расчистен претходниот, нити па тој случај што се случи пред него. Инако јас од позиција на личност која е меѓу најмногу прислушкуваните, наистина сакам да се расчисти. Ние што сме оштетени во тој случај, иако обвинителството и покрај таквиот огромен број на следени комуникации од моите телефонски броеви тврди дека не сум оштетена, сепак јас се чувствувам како оштетена затоа што јас не сум дала одобрение да се следат моите комуникации, а ни судот не дал одобрение да се следат моите комуникации. А имате вие одговорност во тоа што не сте биле свесни дека ако не сте биле, дека не, во толку масовен обем се случува знаете сето како тоа? Значи, Управата за безбедност и контраразузнавање
Во тоа време беше орган во состав на Министерството за внатрешни работи, раководена од државен функционер, именуван од страна на владата. И таа уживаше висок степен на автономија. Меѓутоа, јас не бегам од одговорноста дека нели министерот за внатрешни работи има политичка одговорност во однос на тоа што се случува. Јас понесов политичка одговорност, поднесов оставка, ме разрешија и мојот мандат престана. Меѓутоа, технички гледано, многу е тешко било кој што не бил директно инволвиран во присушкувањето да знае дека такво нешто се случува, затоа што таму се работи за високо софистицирана технологија, потребни се инженерски познавања и на самиот систем и генерално технички познавања. И буквално мислам дека било кој и да направи директен увид, доколку не е технички добро подготвен и не го познава системот, тешко ќе може да ги идентификува ваквите нелегални случувања. И факт е дека надзорот над Управата за безбедност и контраразузнавање во тоа време го правеше собранието, меѓутоа тоа беше политички надзор. Дури и тој политички надзор тешко би можел да открие незаконско следење на комуникација од ваков тип, затоа што се потребни технички знаења за тоа. Кога сме кај Таргет, тврди на што е со делото до обвинението против вас? Па, јас навистина не знам како ќе продолжи и дали ќе продолжи тој предмет понатаму, бидејќи со неодамнешните измени на кривичниот законник, направена е целосна преформулација на кривичното дело за употреба на службена помошба и овластување. Знаете, во јавноста многу внимание се посвети на висината на казните, меѓутоа висината на казните е политика на властите. Власта одлучува каква ќе биде казнената политика, дали ќе биде строга, дали ќе биде полиберална, кога ќе ја заостри, кога ќе ја попушти, и тоа е, да речам, едно техничко прашање. Меѓутоа, она што се случи со измените на кривичниот законник и она што јас го гледам како суштина е измената во делот на описот на действието, односно она што се нарекува битие на кривичното дело. Членот 353, злоупотреба на службена помошба и овластување, е член кој, согласно податоците од она што јас сум го прочитала, како таков го нема никаде во земите членки на Советот на Европа. И тоа не е случајно. Зошто е тоа така? Затоа што тој член и во минатото и до неодамна секогаш беше користен како параван за поднесување на обвиненија, каде што и не е до крај јасно што е точно тоа што е незаконито. Односно, се работи за една бланкетна норма, која сама по себе беше недоволно прецизна и за тоа има пишувано, еве, ако сакате, и академикот Камбовски во коментарот на кривичниот законник, кој е, може би, најчесто користената литература на кривичарите, каде што вели дека тоа е бланкетна норма, сама по себе не може да повлече одговорност и мора да упатува на друга казнена одредба. Да се вратам на предметот Таргет тврдина, во мојот случај, не само што действието за кое ме товари обвинителството не потпаѓа под овие критериуми, туку и не упатува на друга казнена одредба. Знаете, нема казна без закон. Тоа е начело што е универзално во правото. И Европскиот суд за човекови права во 2020 година токму по однос на ова прашање има издадено советодавно мислење, каде што вели дека правните норми од овој тип, кои се недоволно прецизни и јасни, или како што вели поранешниот министер за правда, професорот Тупанчевски, се толку еластични до степен на злоупотреба, не може да се сметаат за квалитетен закон, затоа што една таква правна норма никогаш не го дава одговорот што е точно тоа што е казниво и ја нема потребната предвидливост. Е, сега што се случи? Со измените на КАЗЕ, значи, во членот 353, за разлика, например, од членот 394 за Осорничкото здружение, не се сменети само казните. Таму е целосно избришан стариот член 353 за употреба на службена положба и овластување и е заменет нов со нови дефиниции. Така што оно што сакаат да го наметнат сега представниците на обвиненијата дека ќе се прават некакви преквалификации,
Не знам дали е возможно, затоа што Законот за кривична постапка такви преквалификации не дозволува. Дозволува само преквалификација ако во текот на доказната постапка од изведените докази произлегува поинаква фактичка состојба. Па овде тоа не е случај. Постапкава се води по втор пат, фактичката состојба да. И она што е теорија на случај на обвинителот е иста и во првиот и во вториот случај. Мојот коментар за ова би бил дека за ова не се согласувате со Христијан Мицкоски, очигледно и со ВМРО ДПМНЕ. Па видете, јас не морам да се согласам со секого за се. Врз основа на она што јас сум го проанализирала, од стручен аспект, сепак јас сум правник по професија, ова се фактите, ова е меѓународното искуство. И ние, ако сакаме Македонија да биде едно пристојно општество, мораме да настојуваме да бидеме во редот на оние држави каде што нема да има простор за политички прогон. Членот 353 беше член по кој одговараа сите поранешни функционери. И сега и во минатото се до неговата измена. Некој слушајќи ве веројатно ќе каже зошто овој ум го немаше Енкуловска кога беше министерка. Па умот е истиот, можностите да го презентирам. Не во смисла, во смисла не, не директно ум, туку во смисла на елаборацијата која што кажувате. Па ова е стручна елаборација. Кога сте политички функционер, ги застапувате позициите на владата. Тогаш имате интерес за политички прогон? Не се работи за интерес за политички прогон. Јас зборувам за отворен простор за политички прогон. Значи, тоа беше формулација во која може да бидете кривично гонет и осуден, како во случајот Тенк, каде што никој не е оштетен и каде што ве гонат за јавна набавка која не сте требале да ја спроведете. Знаете, мислам, премногу е чиста ситуацијата и во овој случај, навистина, мислам дека преформулирањето на членот 353 е еден нов квалитет што се додава. А дебатата која се води за висината на казните, тоа е сосема друго прашање за кое јавноста очигледно покажа поголем интерес. Како човек што бил на висока функција, сега, ако пробате да се абстрахирате од личниот интерес, знам дека е тешко, но дали е според вас во ред дузина предмети да застарат, да не добијат очекуван класичен судски епилог. Дали е тоа многу лоша порака кон општеството за тоа дека високите функционери продолжуваат да бидат неказнувани? Пробајте да се абстрахирате од вашиот случај. Апсолутно. Значи, настрана мојот случај, она што е проблем е зошто тие случаи досега останале неразрешени. Па знаете, тие случаи и најголем дел од нив, не зборувам за овие неколку за функционери од актуелната владеачка структура, тие се бројат на прсти. Меѓутоа има стотици други случаи кои се останати неразрешени. Поминати се 5, 10, 15 години од како се иницирани тие постапки. Па што е тоа што може да го докажете за 10 години, а не може да го докажете за 5? Значи, тука некој друг правил калкулација, дали заради страната, која дали некој страната случај ја добиле динамиката која ја добиле, ќе се абстрахирам, но пак ќе го спомнам мојот случај, каде што судењата се одвивале буквално секој ден до 20, до 22 часот, а во други случаи постапката почнувала од почеток по 3, 5, 7 пати. Па како дали, е тоа можно? Значи и обвинителот, и судот имале некаков придонес, бидејќи нели секогаш обвинете? Мене ми е совршено јасно дека секој мора да добие право на фер судење, ама дали тоа право се злоупотребува? Па затоа овие постапки траат толку долго? Па очигледно не траат сите постапки толку добро, толку долго. Постапката во која мене ме осудија траеше не повеќе од еден месец ефективно секојдневно судење, без прекини, без паузи, дури коалицијата Сите за правично судење во еден од своите извештаи имаше забелешка за време траењето на рочиштата по однос на овој предмет. Темата беа другите предмети, не вашиот. Па другите предмети јас не ги знам спецификите, меѓутоа сакам да кажам дека имаме ние примери и случаи кога некој има личен интерес, бидејќи судиите токму од тој предмет се вивнаа високо во нивните кариери откако го завршија. Може и поинаква динамика. Јас не велам дека ни еден предмет треба да има таква динамика, бидејќи тоа е спротивно на правото на правично судење, меѓутоа динамиката ја диктираат сите учесници во постапката. Зар не се прашувате зошто на некој обвинител му биле потребни 10 години за да одлучи дали треба да има кривично гонење? Па за 10 години два пати се сменила владата.
Значи, некој правил некаква калкулација по однос на определени обвинети и по однос на определени обвиненија. Да така што не е, казните, да, може да бидат и подолги и пократки, меѓутоа, верувајте, секоја лишување од слобода е казна доволно строга сама по себе. Така што казна од 5 години затвор или казна од 3 години затвор, па тоа воопшто не е мала казна, доколку се изрече. Ние досега имавме случај каде што беа одбрани неколку индивидуални примери за дисциплинирање на поединци и испраќање на порака кон општеството. Еве, размислете, освен јас, од тоа политичко ниво, има ли друг функционер што бил осуден и издржал казна затвор? Милена Киевски сега на издржување казна. И Миле секако, меѓутоа, јас сум веќе во последната Владимир Талески не беше министер, но беше еве градоначалник. Добро, беше на полиско ниво. Дали некогаш министер од било која друга владеачка гарнитура бил осуден за случај кај што на никого не му направил штета, за јавна набавка која не требало да ја спроведи. Нема таков случај. Пауновски, нас... не знам со Пауновски што таму, се случи. Таму, јас не се сеќавам на детали од тој случај, меѓутоа имаше некакво оштетно побарување. Во случајот Тенк ниту има оштетно побарување, ниту некој се легитимирал како оштетен, впрочем тоа се гледа и од пресудата, ниту па постапката за која обвинителството направи толкава фама е постапка што требало воопшто да се спроведува, бидејќи тогашниот закон за јавни набавки во членот 7 предвидел дека за таков тип на набавки воопшто не треба да се спроведува. Да се вратиме околу очекувањата што ќе се случи со обвинението во вашиот дел за таргет тврдина. Па јас реков дека идејата дека би можело да се прави преквалификација е тешко изводлива доколку се држиме до словото на законот. Односно, ако се држиме до словото на законот, таму нема простор да гоните за нешто друго. Теоријата на случај е дадена во обвинителниот акт. Вие сте обвинета за помагање при уништување на опремата точно, за помагање при уништување на обвината. Кое што на крај заврши со сецкање. И абсурдот да биде уште поголем, обвинителството тврди дека јас свесно сум имала волја да им помогнам на оние што ме прислушкувале над 700 дена. Јас сум имала некаков интерес, волја, мотивација да им помогнам на тие што ме прислушкувале. Па ако некој има интерес и мотивација тие што прислушкувале да бидат изведени пред лицето на правдата и да одговараат и заради мене, и заради сите други прислушкувани, тоа сум јас. Е тогаш зошто подпишавте да се формира комисија која што ќе уништи опремата? Формирањето на комисија, прво таа комисија не е комисија за да уништи некаква опрема. Таа е комисија што треба да направи попис и да утврди дали има застарена опрема и средства за работа во рамките на Управата за безбедност и контраразузнавање. Ако комисијата утврди дека постои такво нешто, треба да донесе одлука. Дали да се расходува, дали да се уништи, дали да се прави нешто трето или можеби да се зачува. Значи комисија како комисија на ниво на министерство се формира многу често за разни работи. И нема никаков проблем да се формира комисија, посебно што јас воопшто не сум учествувала, нити па ми било интенција да учествувам во носењето на одлуката, прво дали нешто е функционално, па јас еве и сега да ми покажете опрема за прислушкување, немам појма дали е функционална и како функционира. Јас сум правник, не сум инженер. И потоа таа комисија сама одлучувала понатаму. Односно, требало да одлучи дали нешто ќе уништи, дали нешто ќе задржи, дали нешто ќе се отпише сметководствено и така. И на крајот на денот, 3 години наназад, од денот кога опремата е уништена, таа опрема, ние како Министерство за внатрешни работи во тоа време, сме декларирале дека е целосно амортизирана, односно нејзината вредност е 1 денар. Поминале внатрешни ревизии, поминал Државен завод за ревизија, сме поднесувале завршни сметки. Значи, тоа е вредност која се провлекувала со години наназад. А, мислам, секој просечен граѓанин знае дека она што е амортизирано, значи дека полека излегува надвор од употреба. Постапката за набавка на нова опрема за следење, законско следење на комуникациите. Управата за безбедност и контраразузнавање ја започнала во 2013 година. Тоа се, значи, повеќе од 2 години пред ова опрема за која разговараме да биде извадена надвор од употреба. Се правеле проценки, се разговарало со добавувачи, се склучил договор, се платила нова опрема. И веќе во 2014
и крајот на 14-та, почеток на 15-та, таа нова опрема е ставена во употреба, одреден период работат и заедно двете опреми, и кога нели се стабилизирава таа нова опрема, ова е извадена надвор од употреба со вредност од 1 денар. Така да, ова абсурдно обвинение, јас на вистина не гледам начин како би можело да обстои тоа. Абсурдно во делот, во вашиот дел, претпоставувам. За мојот дел, за мојот дел зборувам, бидејќи тоа ме прашате. Инако јас од тој случај, искрено, како еден од оние што се најмногу оштетени, очекував на вистина да видиме кој, зошто, како, кога прислушкувал, колку прислушкувал и еднаш за секогаш да го затвориме тоа прашање, бидејќи ако тоа прашање не се затвори, ќе остави просто со за Сашо Мјалков интимно вака отворено сте зборувале? Што ви рекол за тој случај? Па ние разговараме со него, тој нормално тврди дека одредени работи што се случувале во управата биле надвор од неговите сознанија во тоа време. Што исто така него ослободува од одговорност. Знаете, има разлика во одговорноста. Една е политичката одговорност и од политичката одговорност мислам дека секој што се нафати на јавна функција не треба и не смее да бега. Меѓутоа, кривичната одговорност е нешто сосема друго и таму се што се тврди треба да е базирано на факти и подкрепено со цврсти докази. Да, што мислите за тоа што го направи Мјалков со затворскиот туризам? Со промената на адресата, за да служи затвор во отворен практик, полуотворен, не знам точно како се води струшкиот затвор. Струшкиот затвор е установа од отворен тип. Колку на некого тоа му се допаѓа или не, законот такво нешто дозволува. Значи, тој не излегол надвор од законот со тоа што го направил, едноставно го искористил просторот што го дава законот. И факт е дека во делот на извршување на санкциите, еве јас и на свој грб, идентификував многу аномалии во начинот на извршување на казната, посебно во начинот на кој извршувањето на казната се спроведува кон жените и извршувањето на казната се спроведува кон осудениците од машки. Во вашиот случај не беше возможно да менувате адреси и да одите во Струга. Да, и во мојот случај, и во случајот на сите други жени, невозможно е нити да промените адреса, нити да издржувате казна во институција од полуотворен или отворен тип, а самото тоа не значи само назив на институцијата, туку е тесно поврзано со правата на осудените лица, односно нивото на, ако сакате, слобода која ја имаат. Во институција од отворен тип или полуотворен тип, контактите со надворешниот свет се многу почести, што значи издржувањето на казната е на некој начин полесно. Во институција од затворен тип, посебно за жените осуденички, навистина, освен лошите услови, и начинот на извршување на казната е нешто што е прилично строго и што јас го тврдев и се уште го тврдам и преку мојот сопруг со една добра артикулација на правните аргументи успеа да го презентира пред надлежните институции и во одреден дел се направија промени, меѓутоа не треба тоа да биде резултат на работа на поединци, тоа треба државата сама да го регулира и да ги изедначи условите за машките и женските осуденици по однос на правата. Инаку, само до неодамна, до пред неколку месеци, жените осуденици, против кои се водеше друга кривична постапка, како што тоа беше случај, немаа абсолютно никакво право да користат погодности надвор од установата, само затоа што ја издржуваа казната затвор во институција од затворен тип, односно во Идризово. Ова правило не важеше за машките осуденици. Имате уште една година од ТЕНК. Тука има простор некаков после измените на Кривичниот законник нешто да се смени? Па знаете, државата има инструменти со оглед на тоа што ја ревидираше казнената политика и сега максималната запретена казна за злоупотреба на службената помош би овластување, иако кривичното дело е редефинирано, е 3 години. Јас веќе издржав 3 години затвор, што значи дека државата преку условен отпуст, преку амнестија, преку помилување, има инструмент да ја намали оваа казна и да ја стави во рамката на, ако сакате, и законскиот максимум. Има нешто ново околу Страсбург и очекувањата од таму? Имавте
голема надеж, да речам, или беше барем таков печатокот, по првата апликација, но судот реши како што реши, ве упати назад да ги изодите сите правни лекови дома пред повторно да се обратите. Дали нешто ново во меѓувреме се има случајно, бидејќи еден од предметите транспортер заврши со вонредно приспитување на правосилна пресуда пред Врховен суд. Така, позната е одлуката на Европскиот суд за човекови права по однос на првите апликации. Во моментов нема некој посебен развој на настаните, меѓутоа во очекување сме судот да се произнесе и по дел од апликациите по однос на кои не се произнесе во првата група во февруари годинава. А такви има колку, дали знаете? Такви има, мислам, 3-4 предмети. И секако да се произнесе по новата апликација во однос на предметот транспортер, каде што се исцрпени сите правни лекови, ни сите судски инстанци во Македонија, но јас исто така имам поднесено и апликација за предметот ТЕНК, каде што без оглед што издржав казна која во моментов е над законскиот максимум, се уште сум на издржување на казната и очекувам судот да ги нотира и да ги констатира сите прекршувања на правото на правично судење. Полека привршуваме. Имате време да размислувате што по се во ова, кога ќе излезете од затвор? Време имам, меѓутоа во овој момент не сум сконцентрирана на тоа. Јас сепак имам сериозен дел од казната кој треба да го доиздржам и секое размислување би било во доменот на фантазија. Условите и околностите се премногу сериозни за да човек се препушти на фантазијата. Политика е опција? Знаете, не случајно се рекло никогаш не вели никогаш, меѓутоа моето искуство не е добро. Добро, ето така и да завршиме. Благодарам за ова интервју. Благодарам за поканата. Во 360 степени гледавте интервју со Гордана Јанкуловска. Саботажата која вообичаено е последна содржина во секое наше издание, во ова оправдано ќе отсутствува. Во меѓувреме следете не на веб страницата 360степени.мк и на профилите на социјалните мрежи. Покрај на Twitter, Facebook и YouTube, нема и на Instagram и TikTok. Пријатно до четврток во 20:15.